Како се справи Македонија во оваа состојба? Дали воопшто се справи со оваа ситуација? Имаше, нели, видовме и возач на брза помош, почина поради, валјда, замор, стрес, 11 пати возел Скопје, Кочани. Така што, кои се капацитетите на државата за справување со некоја таква состојба? Не би знаел во оваа ситуација колку и би сакал да звучам она, да најдам некоја мана, што се вели во тоа, да го критикувам. Не знам, колку и да е софистицирана една земја, колку и да има јако софистицирано здравство и ресурси за да се справи со нешто такво, сепак ова беше голем удар. Значи, 50-тина, 60-тина мртви луѓе имаше, стотина и нешто повредени, што се вели. Има доста здравствени центри во светот кои што имаат такви, како да кажам, капацитети, мислиш? Капацитети за справување со такво нешто, да санираат такви повреди. Но такви повреди се случуваат можеби 5, 6 до 10 годишно, зависи каква е популацијата во таа земја, колкава е. Така што баш е доблесно што соседството реагираше така како што реагираше.